Гледајќи длабоко во иднината, инженерите на Рено подготвија еволуирана верзија на концептот Alpen Glow, кој беше представен 2022-та под знакот Alpine. Додавката H4 во ознаката кажува дека има погон на водород, но не со горивни келии, туку со мотор со внатрешно согорување, кој безбојниот газ го користи како гориво. За сега тоа е 4-цилиндричен дволитерски со 340 конски сили, но од француската компанија велат дека набргу ќе го заменат со сосема нов V6. Сметајки го како ветувачко решение за утрешнината, тој од страна на Alpine ќе биде специјално развиен да користи водород. Французите уште гордо наведуваат дека Alpen Glow е повеќе од концептен автомобил, вистински одраз на брендот и камен темелник на неговите амбиции и стратешки планови. Возилото како лабораторија на тркала ќе настапува на трките за издржливост, меѓу кои 24 часа Леман. Од оригиналниот концепт се разликува по дотераната каросерија со поголем кокпит, во кој сега има место за двајца и модификувана структура за подобра заштита од судари. Водородот се чува во три резервоари, од кои се вбризгува директно во коморите за согорување под притисок од 40 бари. Моторот, кој максималната сила ја постигнува при 7000 вртежи во минута, е спарен со секвенционален менувач и го задвижува возилото до 270 км на час. Обезбедувајќи си навреме со овој прототип добра технолошка стартна позиција, Alpine предвидува дека е можно и Формула 1 да се префрли на водородот како погонско гориво.